Со измените на Законот за здравствена заштита предлагаме да се укине дискреционото право на директорите на здравствените установи да одлучуваат кои кандидати да бидат вработени и наместо тоа предлагаме законска обврска да бидат избрани најдобрите кандидати. Македонија е земја во која од 90-тите години до денес бројот на доктори е три пати намален. Македонија е земја која според бројот на лекари на 100.000 жители е под европскиот просек. Македонија е земја од која годишно си заминуваат над 200 лекари. Македонија е земја која во период од неколку години губи по неколку илјади медицински сестри, а Македонија исто така е земја која годишно вложува милиони и милиони евра за да произведе доктори и медицински кадар. Постојат општини кои што секоја година од својот општински буџет издвојуваат пари за стипендии за студенти на медицина, затоа што се дефицитарен кадар. Докторите и медицинскиот кадар се неопходни, тие се суштинска алка во заедницата и државата и докторската професија за да се работи, таа прво бара долги, стресни и макотрпни студии, потоа и работата е макотрпна и стресна по својата природа, а во нашите услови тоа е уште поизразено. Ние треба да сме среќни што воопшто во вакви услови има луѓе кои што избираат да одат ваков животен пат и тоа добар дел од нив го одат и по цена на нивните лични животи. И во таква ситуација неприфатливо е кога ќе дојде на ред за вработување доктор, некој директор на здравствена институција да му каже дека не може тој да се вработи како прво рангиран, како најдобар на ранг листа, туку од различни причини ќе се вработи 25-ти, 26-ти или последен на листа. Имајќи ја предвид важноста и неопходноста на докторите и медицинскиот кадар во општеството, имајќи предвид колку ресурси трошиме како држава да го произведеме тој кадар, имајќи предвид низ што треба да помине тој кадар за да се обучи за работа, имајќи предвид низ што поминува тој кадар од кога ќе почне да работи, овозможување на вакво поведение е неприфатливо, неодговорно и штетно, а законските одредби кои ова го овозможуваат се антинародни и антидржавни, затоа што јавен интерес е докторите и медицинскиот кадар кој што си ги произведува овој народ да останат и да му служат на овој народ. Затоа со овие измени предлагаме да се укине дискреционото право на директорите на здравствените установи при вршење на избор кој од кандидатите да биде вработен и се предвидува законска обврска директорите на здравствените установи да мора да ги вработат најдобрите на ранг листите.